Прекинати се телефоните во Јавното обвинителство. Фиксните линии на Државното обвинителство не функционираат откако Скопското обвинителство ја отвори предистражната постапка за прислушувањето на јавните обвинители. Не работат ниту телефоните на Обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Иако канцеларијата е во зградата на Апелацискиот суд, Скопското обвинителство дала наредба да се одземат и оттаму хардисковите, за да проверат дали биле прислушувани и обвинителите на организиран криминал. Издадена е наредба за вештачење, се работи на вештачењето, први се вештачат хардисковите на Обвинителството за организиран криминал и корупција, затоа што при непосредната контрола не постојат технички можности да се утврди дали баш и таму било снимано. Сѐ уште не знаеме дали е прислушкувано, сега сѐ уште сме на снимање дали е овластено, неовластено. Откако ќе се провери дали во организиран криминал се прислушувале телефонските линии, Скопското обвинителство ќе проверува кој го нарачал снимањето на обвинителите. За сега е познато дека повеќе од две години се прислушувани во главната зграда. Сега, откако не функционираат фиксните линии, околу пет месеци граѓаните не можат преку телефон да пријават кривични дела или корупција. Интерна комуникација немаат ниту вработените во обвинителствата. Разговараат преку мобилните телефони или лично.